Gospodine Kikinovski, dobro večer, se nadam vam me slušate. Što očekujete, кои ќе бидат ефектите од оваа конференција под палката на канцеларката Меркел, точно за регионот на Западен Балкан, па и за Македонија? Добро вечер и од мене и најнапред да искористам оваа прилика да го честитам празникот на сите православни христијани. Значи, од ова што го слушнавме, во меѓувреме и читаме под и слушаме нели од другите медиуми, ова е навистина една убава вест која што доаѓа од денешниот самит под раководство на германската канцеларка Меркел. Мислам дека беше крајно време да, бидејќи Германија е највлијателната членка, сите знаеме дека Меркел е сигурно и највлијателната политичарка, да се релативизира оној евроскептицизам кој што се јави кај голем број на граѓани од западен Балкан. Поточно тој евроскептицизам мислам дека порасна по изборот на Жан-Клод Јункер за нов председател на Европската комисија, кој што јасно и гласно кажа дека нема да има проширување на Европската унија за време на неговиот мандат, односно во наредните 5 години. Значи, ова беше добра шанса да која што Германија мислам дека максимално ќе искористи да релативизира од една страна да го релативизира тој евроскептицизам, од друга страна да им даде оптимизам на земите членки, кандидати за членство во Европската унија, кои што треба да продолжат и понатаму со реформите. Ова исто така се поврзува и со целокупната онаа ситуација која што се рефлектираше на овие простори, посебно по воведувањето на ембаргото кон Русија. Мислам дека голем број на европски држави сакајќи да воспостават послушност не само од своите земји членки, туку и од кандидатите за членство, настојуваат да сите тие ја почитуваат таа заедничка надворешна политика на Европската унија, и оттаму видовме оној остар демарш кој што беше упатен кон Србија, а впрочем ова е и добра шанса да им се укаже дека доколку сакате да бидете членки на Европската унија, сигурно дека морате да го почитувате, да почитувате креираната и односно да реализирате политиката која што носи Европската унија. Но секако, професори, ако се согласувате, овој лидерски исчек кој што го прави Германија и кој што доби поддршка од Брисел преку изјавата на портпаролот Стано, практично покажува дека Брисел и Европската унија не така лесно ќе го препуштат Балканот, да го припуштат Балканот под чадорот на Русија и на Москва. Токму тоа е, мислам дека и една од поентите, бидејќи Русија откако се посилно, појавно ги покажува своите мускули на теренот во Украина, сигурно дека Европската унија не смее да остави на случај и да дозволи да биде доминантно влијанието на Русија. Очекувате ли, професоре, дали очекувате придвижување на она што го порачаа денеска од самитот во Брисел и она што го спомена и колегата Горан, дека убави се зборовите што се кажани на овој самит, но дали можеме да очекуваме конкретна реализација на тие убави оптимистички пораки за европеизација на овој регион? Па знаете, мислам дека после толку време конечно е да дојде и до реализација на сите овие, како што велите вие или вашиот нели известувач кој што вели, на овие убави зборови. Значи, мислам дека конечно мора да дојде до реализација, бидејќи ова се последните 5 минути кои што мора не само Европската унија, туку сите ние заеднички да ги искористиме и да бидеме членки на Европската унија. Јас би додал уште нешто. Уште еден проблем кој што мислам дека не се споменува, односно уште една причина за овој самит, мисламе дека се поголемото влијание на Турција која што ја има при реализацијата на својата неосманлиска, некој ја нарекуваат империалистичка економска политика, бидејќи таа се повеќе е присутна на просторите на Западен Балкан, и мислам дека е една од причините која што сигурно доведе до свикување на ваков самит, за да го се намали не само влијанието на Русија, туку влијанието и на Турција. Професоре, за крај ве прашувам, очекувате ли поголем ангажман? Мислам, Меркел тој го најави во однос на спорот за името и такви пораки имаше денеска од самитот. Што очекувате во тој правец во однос на проблемот што го имаме со Грција, односно блокадите што таа ни ги прави? За сега не добивме некоја посебна информација околу тие билатерални спорови кои што ги имаме. Сигурно дека од земјите на Западен Балкан најголем проблем има нашата држава, меѓутоа и Босна и Херцеговина, и чинам дека ќе се посвети малку поголемо внимание, ќе дојде до динамизам еден зголемен, бидејќи тоа германската канцеларка го најави неколку месеци предходно, односно пред доаѓањето на
олеснувачот, нели, на Обединетите нации, така да мислам дека ќе има една зголемена динамика и можеме да очекуваме конечно да дојде до некој компромис, ако не во следниве 5 години, тогаш на крајот од мандатот на Јункер. И Кетиновски, така. Сосема за крај на Косово прашувам во однос на што се случи пред два дена во собранието, оној инцидент на релација ДУ и ДПА, претениците на ДПА најавија дека ќе го бојкотираат парламентот. Очекувате ли да останат на такви стапи, колку е тоа добро за Македонија? Па сигурно дека овие случувања не се добри за Република Македонија, воопшто за демократските процеси во Република Македонија, бидејќи наместо да се движиме ние кон Европа, ние се на некој начин ги пресликуваме случувањето од парламентите во Кореја, случувањето од парламентите во Украина и така натаму. Сметам дека ДПА нема долго да обстои на својот став, не знам кој став ќе го донесе, дали и понатаму ќе го бойкотира своето присуство во парламентот, бидејќи и досега таа честопати носи се штабови, меѓутоа за кратко време подоцна ги менуваше. Не би сакал да верувам дека ова бойкотирање кое што доаѓа во пресвет на уставните измени кои што се потребни, нели, мнозинство во собранието на Република Македонија, дека ќе бидат овој бойкот ќе биде искористен за одредени пазарања, односно за се поголеми остапки на сите оние политички партии кои што на ваков начин, не можејќи да дојдат на избори, на ваков начин ќе се обидат да добијат што е поголем бенефит, учествувајќи или придонесувајќи да обстои одредена власт. Благодарам, тоа беше професорот Јове Кекиновски со неговите информации и сознание околу на што можеме да очекуваме од самитот во Берлин и секако за чекорите на ДПА.